Голем интерес за вакцина на првиот ден од имунизацијата во Струмица. Вакциналниот пункт е наместен според сите протоколи, но граѓаните нетрпеливи. Некои од нив имале закажани термини во Штип, но решиле тука да ја примаат вакцината. Оние пак со редовен термин нервозни. Од организацијата сум прилично задоволен, не сум задоволен од луѓето, да ти кажам искрено, да ти даат ден, дата и час и ти пак да мислиш дека треба пред време да дојдеш и да не си го почитуваш, нас не не бива. Значи, колку и да организираме, нит се волонтери криви, нит медицински лица. Немаме стрпление за 15-20 минути да почекаме. Луѓето не ги бива, него не процесот. Од здравствениот дом велат дека за денес се предвидени околу 500 вакцини. Со добра организација ќе успеат да ги вакцинираат и оние кои не заминаа за Штип. Надвор се наоѓаат и граѓани кои што имале закажено термини во Штип и сега се обраќаат тука кај нас за тука да ја аплицираме вакцината. Претпоставувам дека никој нема да вратите и секој ќе биде вакциниран. Да, никој нема да вратиме. После многуте реакции дека граѓаните од југоистокот ќе мора да патуваат до Штип, Кавадарци или Скопје, општината успеа да изменаџира отворање на вакцинален пункт во Струмица. Нашите граѓани нема да морат да патуваат во другите општини за да можат да се вакцинираат, а имајќи предвид дека се согласуваме дека сепак вакцините се најсилното оружје. Граѓаните од југоисточниот регион вакцината против COVID-19 ќе можат да ја примат во Струмица со претходно закажан термин.